zdravo возрасти. Završi učebnata godina, jej! I už te jednaš. Jupije, jej! Slušne tene! Završiv mi se učenje, bučenje i frčenje! Од ова недела правиме се што сакаме, кога сакаме. И родители, без протестирање. Слобода! Во ова емисија ја имаме шареноликоста на дзуницата во поглед на гласови, ставови, возрасти, перспективи и порак. Ќе чуете ученици, гостинка ни е Ева Скай, звездичка на светските ски патеки, Антонија Тин ќе ни зборува за двобојната мода, а учители од основно, средно и факултет ќе ви пратат искрени пораки. Ќе ѝ дадеме последен поздрав на короната и ќе се качиме на бродот кој не води кон убаво лето, здрави, прави и среќни. Јас сум Ноела, а ова е Слушнете не на 90.8 мегахерци у Кло FM. Јас имам некој што се грижи за мене. Кога сум излезен на вечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој, што ми се воскитува, цени и почитува, без неја не можам ни минута. Се се случи преку ноќ, како да те прати Бог, за да ми го направиш ти мене убав животот. Боже, фала ти, Боже, фала ти, зашто ли заслужи, зашто ли заслужи. Ке те затоплам ко дом, така ни е студено. Ке те прегрнам ко пунда, ако ти е студено. Може фала ти, може фала ти, што те затопли, што те затопли. Јас имам некој, што се грижи за мене. Кога сум излезе на вечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој, што ми се воскидува, цени и почитува, без неја не можам ни минута. Јас имам некоја, што е толку многу српска ста, цела средена на фрцкана, убава е ко нацртана. Јас имам некој, кому му се радувам, пена ми оправдувам, и да се лути кога на вечер заглавувам. Се се случи преку ноќ, како да те прати Бог, за да ми го направиш ти мене убав животот. Боже, фала ти, Боже, фала ти, зашто ли заслужи, зашто ли заслужи. Ке те затоплам ко дом, така ни е студено. Ке те прегрнам ко пунда, ако ти е студено. Може, фала ти, Боже, фала ти, што те затопли, што те затопли. Јас имам некој, што се грижи за мене. Кога сум излезе на вечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој, што ми се воскидува, цени и почитува, без неја не можам ни минута. Јас имам некој. На почетокот на оваа учебна година, нашата градска универзитетска библиотека имаше распишано конкурс за поетски творби. И јас направив нешто, инспирирана од тогашните виртуелни светови. Сега ќе ви прочитам. Сенските бој ни зачила од корона протоколи. Оваа есен, иако животот е стресен, си ја земам чантата и си одам во детската. Седнувам како на училиште, почнува првиот час,
Никой не ме слуша, викам, пишувам, се нервирам и аз. Се борам со интернетот, рестартирам компјутер рутер, домашните по протокол, напрсти со футер. Со чудни очила врз главите, другари сме специјални, но за дружба годинава многу сме гладни. Родена сум во есен, па секоја година добивам подарок од природата везен. Поглед низ балконот. Нарој од златни и бакарни лисија. Разулавени дечиња со румени обравчиња, плетени беречиња и шарени мантилчиња. Немирното ветре ни ги вее косите, ко во филмски сказни, и збунето дува декон облаците, декон лисјата, декон децата, декон нивните чадорчиња разни. Оваа година е различна, многу е пандемична. Дури и нова мода барат, маските на се да ни одговарат. Во музиката има корона, но таа е поинаква. Дава убав тон на нотите и ги гласи, краси песните. Сите со надеж гледаме, но сепак очила од корона протоколи носим. На домашните кревети како трамбулини скокавме, а родендени со возрастните и фейсбукот правиме. Децата искрено ви порачува, природата на пелистер да ве води, и од срце ви посакуваат следната година љубовен вирус да се роди. И ете така, од таа есен стигнавме до ова лето. А нашата емисија ќе го поздравува баш летот. А ќе се наврати на изминатата учебна година со убави очила и без маска. Еве поздравче кое патувало многу километри. Дури од Германија. Од Христијан Христоски. Македонче кој што живее во Карлсруе, Германија. Слушнете го! А сум Христијан, а мојата сестра се вика Анастасија, ние живееме во Германија и ве поздравуваме сите од Битова. Слушнете ме, јас сум Христијан! Кажи ми, да ке доде сега ти, ке ти
нещо специално. Една звездичка, коя царува низ скипатеките и е наша инспирация и гордост. Ева Милевска! Слушнете я! Драга Ева, во еден цртан филм, што се вика Paw Patrol, имаше кученце што се викаше Скай. Таа лета во хеликоптерче и може да ги види работите од одзгора. Од перспективата на небото, што е сосема кул. Бидејќи не го може секој тоа. Поточно, ретко кој го може. Ти, од една страна, постојано освојуваш предизвици и се издигнуваш и на собствените и на планинските височини, падини, сртови и снежни патеки. А од друга страна, она што е Ева за нас е звездичка на небото на восхитот. Па, дали може да те наречеме Ева Скай или Ева Флай, бидејќи ти леташ на скипатеките, така силно, брзо, точно возбудливо? Или Ева Флеер, што во англиската терминологија означува специјална способност да се прави нешто извонредно со стил и оригиналност. А може би ќе се најде и во некој врвен бренд на ски. Помисли, сите наши другарчиња имаат никнейм, кое ги опишува совршено. Кажи ни, те молам, дали знаеш за слушнете ме? И што мислиш? Здраво, Ноела! И до сите слушатели на слушнете ме на Укло FM радио. Јас сум Ева Милевска, или меѓу децата позната како Ева Скай. Имам 14 години и учам во основното училиште Стив Нау. Нормално, Ноела, знам за слушнетене. Не знам кој не би знаел, а имам мислење дека твојата емисија е точна дефиниција за детски свет и хармонија. Што ти, Ева Скай, тоест Ева Флай, или мислам дека најмногу ќе ти се допадне Ева Флеер, имаш да им порачаш на децата, на оние што ти се восхитуваат, другите што претеруваат со технологијата, третите што не знаат што да прават, четвртите што си имаат свои замисли, ама им е страф од неуспех. Како Ева се чувствува кога јуриша по скипатеките? Порака која давам за слушателите е дека детските соништа за успех се најмокни. Само нека продолжат да ги следат. А пак, за да го живееш сонот, ќе мораш да поминуваш низ неколку невремења. Но секогаш, како што и кажуваат, после дошт има и сонце, што значи, за да носиме круната, треба да се трудиме и после секоја супка да се исправаме. Што гледаш тогаш? Што ти минува низ мозокот? Како се чувствуваш? Дали може да ни пратиш снимка и да направиме интересен трейлер? Ако кажеш слушнете не, то би сакала да те слушнеме. Чувството додека скијам е најубавото нешто кое го имам почувствувано. Брзината која развивам со секое завртување и ветрот кој заедно со мене се движи над снегот е како да го играм најсреќниот танц во височините. А што би сакала да им порачаш на возрастните? Мојата емисија е токму за тоа. Ставот и гласот на децата до возрастните.
А ти и таквите како тебе ни се инспирации. Зашто треба да не послушаат возрасните? Препорака за возрасните ми е да се сетат на нивните детски соништа, да се вратат назад и да се сетат зашто се мечтаеле. Нивните детски желби се основата за тоа што се тие сега, па нека веруваат во мечтите и желбите. Ми беше мило да учествувам во твојата емисија, Ноела, и се надевам дека ќе се слушниме или дека ќе се видиме уште еднаш. Имајте пријатен ден! Возрастни, вашите детски желби се основата за тоа што сте вие сега. Верувајте во мечтите и желбите. Слушнете не на Укло FM. Ти благодарам, Ева. Интермецо со брза зборка. Интермецо со брза зборка. Ротото, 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 тото, тото. Помина пиле со сплескан клун. Помина пиле со сплескан клун. Помина пиле со сплескан клун. Скале помина. Помина пиле со сплескан клун. Помина пиле со сплескан клун. Помина пиле со сплескан клун. Клун било пиленцево. Помина
пиле со сплескан тлън, доста е. Моите пиленца немаат сплескан тлън. Тие се одвидат нимфа и клунчето им е како да се смешка. Най-сладки се! И баба влеква. Чедо, шо правиш? Јас сум била Анмјут и наставничката вика: "Од кој ти тој звук?" А во комшиите се случва некакво джавкање од куче со кое што се бори со мало миче на бебенцет. А сега ви представувам една тинејджерка. Се вика Антонија Тин. Слушнете ја! Јас сум Антонија Бошевска Тин. Јас учам во Основното училиште Опида Караманди. Ова е детската емисија Слушнете не на УКМО ФМ. Дали знаеш за Слушнете не? И од каде и од кога? Што мислиш за емисијата? Јас за оваа емисија дознав од моите другарки и според мене мислам дека оваа емисија е премногу забавна. Што може една новопечена тинејџерка да ни каже за најновата мода во облеката? Јас и моите другарки носиме фармерки во две различни бои. Да, да, да. Чекај, што? Во две бои? Мислиш вертикални риги како зебричка? Или хоризонтални, како пешачки примин? Да, добро слушнавте, две бои. Комбинирани се дуксерка кроп топ. Родители, зашто така не гледате? Сигурно ви изгледаме смешно, но е новиот тренд. Што смиташ дека е проблематично во овој свет? А возрастните не го гледаат со точните очила? А на вас, родители, ви препорачувам малку да замижете. Кога сакаме гласно се смееме и да уживаме во нашите дружби кои траат малку по-долго. Што би им порачала на децата? А на вас, децата, во слободното време ви препорачувам да се направите модна ревија во вашите соби. Тоа е секогаш интересно. Ве сакам сицето гледање од мене. Ти благодарам, Антонија Тин. Се слушаме наскоро со нови модни репортажи.
te vela, teka ličam jasna snežana. Samo što mi fala, tkušte sedum džuđinja. Mala sumno, jasno mi je, teka liči me. Sekoj den ja gledam jas po slikovnici te. Si te vela, teka ličam jasna snežana. Samo što mi fala, tkušte sedum džuđinja. Mala sumno, jasno mi je, teka liči me. Sekoj den ja gledam jasno slikovnici te. Deca v mojot klas mu bija otvoreni prozorcite i otkajenio se slušaš. Staro železo, stari akumulatori, prodavam se što je staro i ne znam kakvo. Aha, ne, kupuvam, ne prodavam. A od drugi od prozorec se sluša nekoj komšija. Ženo, daj da izvaj me, mašina ta stara železo vrbi. A pak od treti od prozorec se sluša kako babata gotvi i tropa so vo tenđerinjata. A od četvrti od prozorec se slušna mašina za sečenje drva. A od peti od prozorec веќе сум јас. Моите папагалчиња како лудувате ми ги јадат тастерите. Пиу, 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 пиу. Може би и како се каскаат. Или како кивкаат. А со сигурност како се бараат еден со друг кога се во различни соби. Уе, уе, цвирелику, цвирелику. Тоа значи... Кај си, еве сум 100 километри далеку. А никој од претходно наведените личности појма си нема дека ние имаме часови. Тоа ти е виртуелна настава. Се одвива тест. Наставничката ни кажува да ги вклучиме камерите и микрофончињата.
А во позадина се одвива след. Ако некој ги гледа од страна фацичките, ќе види в црвените домакчиња. И очички, кои како на кукле, шетаат леводесно за барање на одговор. Ки-ки-ки-ки-ки! Епа, и по некој шептач бабодедовски, или братосестровски, или мамотатковски, шепнуваат и даваат некакви одговори, за да одговориме точно. Ах, тоа пусто наше знаење. Наместо на внатрешна се наоѓа на надворешна меморија. Ќе не водат во следниот блок на емисија. Образованието е најмокното оружје што можете да го употребите за да го промените светот. Нелсон Мандела. Образованието не представува подготовка за животот. Самото образование е животот. Джон Дјуи. Во училиштето на животот сте ученик колку што живеете. Се што ќе научите станува ваше богатство. Богатство што не може да се земе. Без разлика дали ќе учите во зграда наречена училиште или ќе учите од животот од животниот учител. Учењето нови работи е безвременско задоволство и безценето богатство. Убавата страна на учењето е тоа што никој не може да ви го земе. Образованието е вакцина против насилство. Ова во контекст на вирусите и вакцините. Ама во пренос на смисла. И конечно, кинеска поговорка. Наставниците ја отвораат вратата. Вие влегувате сами. Следуваат бисери од специјални возраст. Нашите учители. Имаме три кои што ни гостуваат во емисијата. Од основно образование, мојата наставничка Наташа Димовска, од средно Лилија Анастасовска и од факултет мојата мама Рената Петреска-Нечковска.
Зборовите, со кои тие се обраќаат до своите ученици и студенти, се волшебни. Слушнете ги! И поврзете се на сите начини. Мојата наставничка е со преубаво лице и мек поглед, а секогаш убаво изгледа и е облечена како права битолска дама. Да, да, посакувам и јас да имам свој стил кога ќе порасна. А па колку интересно се смее мојата наставничка кога кажуваме смешки. Посакувам никогаш да не престанеме. А ако бидам наставничка и јас, сакам да може децата да ме гледаат со срекни очички и да сакаат да учиме, да зборуваме, да се смееме. Да сакаат да бидат покрај мене и да уживаат во предавањата, во изгледот со нежните бои, во убавиот парфем, да сакаат да ме направат да се насмеам, како што ние сакаме со вас. Да сакаат да знаат се и да викаат јас, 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 мене наставничке, мене, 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 и да бидуваат пофалени. Драга наставничке, дали знаете дека кога децата ве следат на час, подсвесно го истражуваат секое ваше движење, поглед, збор. И сето тоа за нас представува универзум во кој сакаме да бидеме цело време. Дали и вие сте ги анализирале вашите наставнички додека сте биле дете? Што ви оставило најголем впечаток? Драга Ноела, да, јас се сеќавам на моите наставници. Од мала, а и низ целото школување, основно, средно, факултет, магистратура. Наставниците имаат специјално место во нашите животи, а исто така и огромна улога. Се сеќавам како изгледа, како се одржуваат часовите, се сеќавам на нашите дружби, на правилата во училиштето. Исто така се сеќавам какви беа предавањата и се обидувам да ги применувам добрите делови и во начинот на кој ве учам вас. А дали има разлики? Би рекла дека да, има и тоа големи. Некои кон полошо, како например дисциплината, изразувањето почит, потоа колку тогаш, а колку сега го загреваме столчето како ученици, а и колку многу дружба и игра имавме, тогаш немаше компјутери. На добрата страна се секако големите можности, патувањето и целото знаење од светот на дланка. Што мислите? Што ни минува низ нашите глави кога ни предавате и ни поставувате прашање? Си седам на часот, си слушам, наставничката не го извикува како јас ова. Слушнете не! Туку со самото тоа што се обидува на милион начини да не научи многу работи, не повикува да ја слушниме што зборува. Возрастните не викаат за да бидат слушнат. Тоа е задача на децата. Да се качат насред масата, во центарот на било која просторија и да го бараат целото внимание на светот. Кон себе. Но возрастните имаат некоја специјална моќ да не се надвикуваат, а сепак да ги слушнеме. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И јас си слушам и си мислам за што станува збор. Потоа го слушам своето име и се стресувам. Дали јас го знам ова? Што е прашањето? Имам милион идеи што да кажам. Дали да дадам краток директен одговор или да започнам да објаснувам детали? Секогаш ја имам таа дилема. И
ќе кажам нешто како директен одговор, па гледам веднаш дали наставничката ќе климне со главата, што би значело да, на добар пат сум, или ќе каже а што мислиш, и три точки. И тогаш знам дека треба да објаснувам и секогаш да следам каде ме води, како зарака ни шумата. И така, вака или онака, стигнуваме до вистинската дискусија за нешто што треба да учим. Дали ги гледате сите овие дилеми, молскавични случувања во нашите глави на часовите, кога не прозивате? Дали знаете дека се срамиме ако не знаеме и се чувствуваме како да сме го изневериле целиот свет? Дали знаете колку ни значи кога ќе не потврдите, пофалите, спомнете? И дека сме пресрекни бидејќи вие го правите тоа? Во овој период, кога сите бевме пред нови предизвици, многу беше важно да ве поддржуваме за да се чувствувате добро и покрај сите проблеми и пречки во опкружувањето. Затоа особено внимавам дали слушате, научивте, а и не пофалбите, и за мала работа, меѓутоа и за голема заложба, како например сега, на крајот на учебната година. А иако не можам да ви видам, знам дека на секоја пофалба и петка, вие се насмевнувате, скокнувате, радосни сте и нормално така треба. Драга наставничке, што мислите, каде одат нашите мисли понекогаш? Дали заталкуваат или се постојано тука, лоцирани во нашите глави? Еве ќе си кажам за мен. Понекогаш, особено додека бевме во училниците, кога ќе привршуваше денот, јас се замислував како клупата во која седам е вселенски брод. И јас сум астронаутката, што го полетува. А заедно со мене, Ангела БФФ, вие наставничке, другарчињата и сете така се упатувавме на фантастична дестинација низ универзумот. Може би ме имавте забележано како се држам со двете раце за столицата. Епа тогаш ние летавме во Вселената, само не сакав да ви признаам јавно. Не сакав да кажам официјално. Инаку, како би се оправдале одговорите од типот «Наставничке, не бе слушнат ме, молам, повторајте! Ми пам на интернетот! Погрешка ливна!» А сега пак, во виртуелната училница, ле-ле! Кој знае што се случува во главите на сите деца? Дали имате монитор за нашите глави, како што имате монитор за нашите фаци? Дали Teams го овозможува тоа за наставниците? Многу интересно прашање. Имаме ние наставниците една опција во Teams, каде што се гледаат сите мозочиња и може да зумираме внатре за да видиме дали мисли одговор на прашањето или мислите заминале некаде на патување. Односно, озочето направило лив, иако ученикот е вклучен во Teams-от. Што наставничката Наташа видела со нас? Кажете ни некоја ситуација која го попречува вниманието и уште поважно, дали се сеќавате каде се оди детската фантазија? О, па сум видела и чула многу работи во изминатиот период. Од папагалчиња, мијење чини, вести на телевизија во позадина, братчиња и сестрички кои сакаат да бидат дел од часот или пак вие да бидете дел од нивната игра. Возилото закупувам старо железо кое минува низ населбата и го слушаме низ сите прозорци еден по еден. Многу други згоди и незгоди. Но исто така знам и каде оди вашата фантазија.
особено кога имаме отворени прашања за кои треба да кажете ваше мислење или идеја. И можам да ви кажам дека детската фантазија е безгранична, скоро исто колку и детската снаодливост. Еднаш кога ми овозможивте да ја читам Нела и бушавата бура пред другарчињата, после тоа се случија интересни работи кои доведоа до детската радиоемисија Слушнете не! Не ли е тоа прекрасно? Дали знаете колку вашите постапки во нашиот живот прават нови магични патишта и ние можеме да летаме со најубави крилја? Што би им порачале на децата? За школото, за предизвиците, за шансите, за ова лето, но и воопшто. За животот. Мојата порака до децата, до сите мои ученици и нивните другарчиња, е да си го слушаат детското гласче, за да бидат безгрижни, да ја бараат убавината во учењето, лектирите, освојувањето на новите знаења. Сето тоа во комплет. Што би им порачале на возрастните од вашата перспектива како главен сојузник на децата? Пораката до возрастните не би била кратка, па затоа ќе го издвојам најважното. Како наставник, во секојдневниот директен контакт со децата, гледам како се менуваме низ животот, а тоа многу често значи влегување во светот на збонувачки правила и однесување. Полетот на децата треба да знаеме да го поддржуваме без да го запреме, а најдобро се прави тоа кога ги слушаме. Што би рекла нашата Ноела, слушнете не! Поздрав и ви посакувам убаво лето, вегушка, вашата наставничка Наташа. Моја драга наставничка, јас и моите другарчиња ве сакаме со цело срце, бидејќи вие и сите наши наставници се вградуваат во нашите мозочиња и душички незаборавно и најубаво. Ви благодариме што не учите на сите начини. Групно се извинуваме за сите тешкоти и палавости што ги правиме, бидејќи сме деца. Ние не секогаш ги гледаме работите најсериозно. Оти на куќе бевме стари мали, што би се рекло ки-ки-ки-ки-ки. И ви посакуваме да бидете секогаш млада најубава и да знаете, за нас најважна. А до сите наши учители во животот, нашите наставници во училиштата, во моето училиште Елпида Караманди, во сите други училишта, основни и средни, во факултетите, од сите до сите неформални учители, баби-дедовци, мама-татовци, сакаме да извикаме «Слушнете не!» Ние, децата, ви благодариме и ве слушаме! Хи-хи-хи-хи-хи! Само понекогаш мозоко ни одеше на пат. Сакаше да оди на одмор. Пак ме боли.
Ноила, а ова е Слушнете не на 90,8 мегахерца. Кукло FM. Заврши последниот онлайн час. Заврши последната родителска онлайн средба. Матуранти, за мене бевте посебни. Иако 15 месеци ни се одземени, да учиме по клупа, да ги гледам вашите очиња, да се радувам како растете, како созревате. Ах, нашите групни преградки беа лик за секоја рана. Многу работи остана. Останаа многу неизгледани театарски представи, одење на концерти и гласни дебати. Да, имавме големи планови за одењето на екскурзија, за разни хуманитарни акции, за матурата. Ви ветувам, ќе ја паметам секоја наша средба. Кога влегувам во училница, јас влегувам во најубавиот универзум, пон со младост, мудрост, љубопитност. Љубов блика од секоја дупка на паркетот. Секоја клупа зборува за вас, дури и прашината од кредата ми недостасува. Среќно матуранти мои! Бескрајно ќе ми недостигате и за секогаш ќе останете во моето срце. Родители, не помалку битни честитки и вам. Одгледавте деца на кои сите се гордееме. Драги мои студенти, прекрасни млади возрасни, ви се обраќам на сите со кои што се дружевме во оваа тешка година. Ако се сеќавате, започнавме со променети принципи. Неизвестност од непознатото и стресот за животот и здравјето го земаат најдоброто од нас. Па затоа, јас сакав најпрво да ви бидам поддршка и помош, соработник и учител, а истовремено и да напредувате со знаењата, вештините и компетенциите на овој чуден пат. Се навикнавме на виртуелното, пробувавме, експериментиравме, ги воочувавме и дискутиравме предностите и недостатоците, не дозволувајќи лимитациите да ни го попречат квалитетот на настава и соработка. И додека ви протестирав како гледам сликички од убави лица, наместо вистинските интелектуалци во изгледба, знаев дека слушате, следите, размислувате. Иако често знаев да се пошегувам дека изборувам на перницата, на некој братче сестриче или на баба дедо, или на родителите. Но знаев дека сме тука, на иста линија. И така се охрабрував за следните чекори, но и за многу креативни начини да стигнам до вас, па заедно да одиме по патот на академскиот живот. Турбулентно беше и во вашите животи, семејства, пријателства и во мојот. Се надевам ви бев разбирање и поддршка како вие мене, во најтешкото. Некои борби за напредок и за подобра тактика не ни успеа, иако вие вредно ги следевте сите мои чекори и нападствија. Но тоа е, заклучивме дека сме дале се од себе и сме научиле и за животот и за светот. Но ни успеа човечноста, креативноста, мирот кој го имавме после секој комплетиран час. Иако една палавка Ноела со своите снимки или читања на час ни се вклучуваше од време на време. Знам дека и ви беше интересно. Се восхитувам на вашите креативно наместени коцкички во главата, на способноста да ја во очите големата слика деталите, да се адаптирате, да креирате и да си го трасирате патот. Тоа е ултимативната цел на секој учител, вклучително и моја, и на сите ваши професори, и на институцијата Економски факултет Прилеп, Универзитет Свети Климент Охридски Битола. Знајте дека може многу подобро, може многу попосветено и многу поработно од страна на сите нас. И нека ве води тоа, освојувајте го на извесен простор, што секогаш за малку ќе е наш, пред очи ни е, во умот ни е, во сонот ни е. Успехот дефиниран индивидуално и колективно. За мене успех е што сме живи, здрави, што ја комплетирате годината, дипломата, што пловите понатаму насмејани, преубави, поддржани, инспирирани и посилни, со неизменна почет и љубов за младите возрасни кои не слушале и нас, и своите родители, и себе си. Вашата професорка. Колку убаво кажано, моја мамичке.
како ги слушнав сите твои предавања оваа година, едва и чекам да бидам студентка. И така волшебно да се освојувам со мислите милион работи. Така е, драги учители, наставници, родители, другарчиња. Создаваме заедно и цел живот. Летово ќе бидеме активни, но и опуштени, посебни. Бидејќи сите сме слични, а различностите ги прават работите поинтересни. Следете не на Facebook, а во плейлистата на YouTube ги имаме сите емисии и интересни кратки трейлери. Проследете ги. За вас се направени. Гушнете не и... Слушнете не! Со вас бе, тонска реализација Лјупчо Цветковски, главен и одговорен уредник на Укло FM, магистер Сонја Тантарова-Груевска и јас, Ноела Нечковска, четврта одделенка од Елпида Караманди Битола. Голема, поздравче! Уште малко нема да сум 4, ќе бидам 5, ќе бидам 5, јехе, јехе, јехе! Volti, koga za grmant, site kon.
Битола, јуни 2021 година. 24 часа секој ден на 90,8 УКУ FM Битола.